Дупки и нерамнини на целата должина од автопатот Тетово-Гостивар, оштетена заштитна ограда, се показателите за катастрофалната состојба во која се наоѓа оваа важна сообраќајница по која поминуваат повеќе илјади возила дневно. Иако од сите тие возила државата наплаќа и милиони евра за патарина, сѐ уште нема пообемна санација и со години се вози по овој лош пат. Во јануари 2021 година министерот Бочварски најави дека ќе се прави физибилити студија која ќе покаже дали е потребно да се обнови асфалтот или да се прошири автопатот со повеќе коловозни ленти. Одговор за ова стигна од јавното претпријатие за патишта, кои велат дека изградбата на автопатот ќе го реализира конзорциумот Бехтел и Енка, за што Собранието за првпат донесе и закон за номинирање стратешки партнер, нов модел без распишување тендер. Владата е уверена дека овој модел ќе даде најбрз и најоптимален резултат во изградбата на патната мрежа. Ова е и најголем инфраструктурен проект во земјата, се вели во информацијата од јавното претпријатие. Граѓаните се револтирани што мора да се движат по вакви коловозни ленти, да ги оштетуваат возилата и што во опасност се доведуваат нивните животи. Има на некои места нерамнини, така, румби-тумби, што ги викаме по наше. Инаку ја, пошто го знам, немам гајле, ама тие што не го знаат, има доста излетуваат од патот. Никако, катастрофа е, све дупки. Има дупки, искрено, вреди да се подобри, но сепак се вози. Автопатот добар е, све дупки, скршено. Да се плаќа. Све дупки, не вреди да се плаќа. Све дупки, за никаде е патот. Има дупки колку сакаш. Само кршиш возила и ништо друго не прави. Целиот е со дупки. Несразмерно е плаќањето за патарини и другите давачки за возилата како технички преглед со она што го добиваат од државата за квалитет на патиштата, сметаат граѓаните. Треба да се плаќа кога се регистрираат колите. Колку полуксузна кола, толку повеќе треба да платиш порез или данок што плаќате. Со тие пари да се прават колите. Не е исто со скршена кола и со Ферари да поминеш тука. Една патарина на Тетово-Гостивар е 30 денари или 120 вкупно за одење во двата правци. Во 2021 година 46 милиони 400 илјади евра беше годишниот приход од наплата на патарини на јавното претпријатие за државни патишта, што е за 2,8 милиони евра повеќе во однос на 2019, а за 12 милиони евра повеќе во однос на 2020 година.